Сеопфатна програма со проекти за сите граѓани нуди кандидатот за градоначалник на општина Зрновци од редовите на ВМРО-ДПМНЕ Борчо Коцев. Општината ќе добие модерна патна инфраструктура поделена во три сегменти: изградба и реконструкција на регионални патни правци, изградба и реконструкција на локални патни правци, како и локални улици. Во делот на регионалните патни правци предвидуваме изградба и реконструкција на регионален патен правец општина Зрновци, општина Кочани и општина Зрновци, општина Виница. Во делот на локалните патни правци можам да го издвојам локалниот патен правец Вински пат, кој што ќе претставува на еден начин алка за раст и развој во делот на агротуризмот, како и нови винови насади и плантажи. Во делот на урбанистичкиот одржлив развој предвидуваме разработка на урбанистички блокови во трите населени места, како и парцелација на градежно земјиште. Програмата е збогатена со проекти во кои се опфатени младите и спортот. Истата е поразлична од претходно, бидејќи во неа се предвидени топ 5 проекти, со што Зрновци ќе прерасне во економски моќна општина. Изградба на брана, акумулација на Зрновска река, односно ново срце во Источна Македонија. Изградба на младински кампус, еко-кампус Видовиште на местото на старото училиште. Изградба на четири бушотини за вода во трите населени места, изградба на индустриска зона во село Мородвис на површина од 60.000 метри квадратни, изградба на две индустриски зони со површина од 50.000 метри квадратни и 60.000 метри квадратни. Коцев посочи дека се работело претходните 4 години, а со иста динамика се предвидува да продолжи работата и во иднина.